Како го оценувате политичкиот процес во Македонија во контекст на преговорите на имплементација на договорот од Пржино? Процесот за имплементација на договорот од Пржино во оваа фаза, како што и сами гледаме сите, минува низ една сложена постапка во смисла да се договлечи се она што е договорено во Пржино. Долговлечењето на договорените работи претежно, јас би рекол дури исцело, по мој согледување, се одвива од страна на владеачката партија, односно на власта, на кои најверојатно и не им одговара многу работи од она што е договорено во Пржино, меѓутоа бегање од тоа нема со оглед дека тие се подписници на тој договор од Пржино. Така да тоа одолговлекување, мислам дека ќе има секако последици во однос на ефикасноста на припремите за на сите институции кои што се инволвирани во изборниот процес. Тоа одолговлекување ќе има негативни импликации во смисла дека незапазувањето на раковите представува една опасност за недржање према раковите, а 24 април, денот кога се закажани изборите, е фиксен, така да тој простор многу се стеснува и се плашам од многу недовршени можда работи или избрзано завршени работи. Според вас, кои се најголемите прекршувања на тоа што беше договорено во Пржино? Па сега, поголеми или помали прекршувања, не би можел да издвојам. Меѓутоа, најона што е еклатантно во целава ситуација е што од скоро, освен влегувањето на опозицијата во собранието, кај што мислам се случи без никаков проблем, како што беше договорено, така и се случи, и термински. Скоро сите други термини кои што се договорени, роковите се пробијани. Оному кај што е договорено со многу пробијани рокови, а од она што во моментов се случува, например, составувањето на ДИК, поминати рокот, а се уште немаме известност на тоа дали ќе биде до крајов на годинава дури и составен новиот состав на ДИК за медиумите и така натака. Мислам, клучни прашања кои што се круцијални, па не знам вака како што се одвиваат работите на прагот, ние негде до почетокот на јануари, нали треба и премиерот да си поднеси оставка и до 15 јануари да се состави нов состав на владата. Мислам дека се проблематизира работата. Дали и како е возможно да се создадат услови за слободни избори до април 2016 година? Не само за овие избори, за сите избори најбитно е колку политичките партии, овие водечките политички партии, се со желба да се спроведат фер и демократски избори. Значи, клучот би го ставил кај нив. Затоа што од она што ни се случувало назад низ процесите изборни, гледаме дека дали кај едни или кај други сега не е битно. Битно дека причинители за многу нерегуларности потекнуваат од самите политички партии. И во овај случај сметам дека се од нив зависи дали ќе се волни да изборите ги постават на таква, да речем, на колосек, кај што навистина треба, тоа може не сега, секој па требало да бидат изборите фер, демократски и така натака. Меѓутоа сега мислам дека и колку да не се со таква желба, притиснати се од меѓународниот фактор да морат нештото да го сторат, па се надевам дека и покрај нивната желба
и за позитивно или евентуално за било какви негативности, ќе биде, мислам, се под надзор на меѓународниот фактор, така да се надевам дека ќе имаме, никој па не може да има ефикасни и, не знам, школски пример, да речам, на избори, меѓутоа се надевам дека бар како досега што се случувале избори со овие со измами, со фалсификати и така натака, дека нема да не се случи.